Откога паметиме за себе, од колено на колено, честопати ги слушаме приказните на нашите баби и дедовци. Како се мажеле, женеле, со арно или со бегање, со благослов или со клетви. Но без оглед на сето тоа, до ден денес многу адети останале, но многу од нив и се промениле. Некогаш велат таткото ја бирал невестата, денес не. Некогаш момчето и девојчето за прв пат се видјавале на свадбениот пир, кога прв пат невестата ќе биде љубена и замесена погачата на честа. Денес не. За мештаните свадбата била редок чин. Празник кога сето село, но и од околните, се собирале не само да се провеселат, туку и да се видат, да си поприкажат. А посебна приказна биле песните. Нашиот народ е музикален и поетски надарен. За секој свадбен чин, за секој адет, дури и мерак, тој создавал песна. Многу од нив се заборавени, но некои од нив за среќа се уште се пеат. Токму свадбарските обичаи и убавите свадбарски песни се вткаени во милето на македонскиот селанец. Македонската селска свадба во Подосоговието. Доаѓа и денот на свадбата. Роднините на момчето и сватовите тргнуваат по невестата. Откако ќе пристигнат во близина на куќата на невестата, од свитата се издвојуваат двајца натрчници, кои се надпреваруваат кој прв ќе стигне до куќата, каде домашните го пречекуваат со шише ракија. Добар ден, Сватоштино! Добар ден! Ние идеме у трчници да ви кажеме дека идат по невестата Сватоштината, да се спремате, да спремате невестата. Близо ли се сватовете? Близо са, јаѓи тука са. Спремани сме ние, спремани сте да бидете спремани. Чекате, нека да ние сме спремани. Ден ја да има. Аја така, да сте ми живи и здрави. Ајде, чекате и бојте с песни. Сајќи ги прочекаме ние. Ајде, останете ми со здрави. Здрави, Господ, здрави. Домакине, на трчниците го земаат и го враќаат кај сватовите или му го продаваат на кумот. Влезната порта сватовите ги пречекуваат сватбари кои не им дозволуваат на сватовите да влезат во дворот. Чекате, лево. Брат ми, води на помош! Брат ми! Хајде ме помош! Хајде! Хајде ме! Хајде ме, гласам од лапа, не! Ќе платиме, ќе платиме! Ќе платиме се! Хајде! Следува пазарење и китење на сватовите. Ќе платиме, хајде, теви, злато, злато, хајде, е, хајде сега, хајде. Е, па и овде, хајде. Барно, што правите? Нека ни биде со среќа веселбијата, да се живи и здрави. Е, така, хајде, теви. Е, така, фала да се живи и здрави. Хајде, домаќинко, бркај. Хајде, има пари, богати, нека се. Богати се множа. Хајде, хајде, хајде. Нека се множа. Имате пари. Хајде, хајде, домаќин. Има, има пари, има. Богати сте вие, имате пари, хајде. Хајде. Нека се множа. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден.
Нека ни биде на помош веселбијата. Време да не послужи да е Арно. Арно, што правите вие? Добро нашли, Арно, што правите вие? Дете, Арно, Арно. Свативе, скрите, свативе, свативе. Ајде, треба. Ајде, не му се бој на свато, не му се бој. Ајде. Давај нека пијат, ајде. Ти си појавен. Искари ќе се тоже тези тебе. Ај на свато опи коно да му земе, ајде. Ти го прават децата коно. Нека да ги врзат, ајде. Ај, те там пона, там нека. Надоле, надоле. Врзете ги нека. Ајде, синко, викај, нека вика сватото, нека пнува, нека ми знува, па ќе карате, а дете сте внува се, ќе си одат они од далеко са. Ајде, до дете игра, ние да караме, а дете. Они са гасти, ние сиромасиме, па ќе причекаме. Ајде, госе, да замезиме, да наздравиме, па ќе си почнеме, а дете, поред поред да си караме. Срекна веселба, лека ќе ги направиме сите, а дете. Ајде, времето е... Касно. Времето е вече, ќе заврне. Мораме да караме детето побрже, поскоро. Нека, нува. Ама и ќе се стемни, бате. Треба да си одат. Не ќе се стемни. Дај нека приносот. Е, па штом така, дајте баре. Дека ни на нас пука чарушата. Ајде. Дај нека да ни донесе пари. Дај башта, дека ви донесете. Е, така, те така. Дајте. А, така. Е, тоа да ја. Богата, богата, и тоа нема да ве. Ими голема. Нема што, тоа да се знае. Ајде ста. Е, така да се види, гледате бре, бре, тоа е. Абе, бива го. Направено, бе. Ја, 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 ја. Тоа е се рачно правено, леко. Се, се, се тоа со страка. А, така. Е, тоа е. Охо, а па тоа, па, леле, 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 тоа го. Кој знае од каде? Е, свате, па си треба од толку да се трошиш. Абе, не рекоме што треба. Да биде саглавен. Богатлак со стругарите. Абе нема. Ние мислеме само се фалиш, ама... Не, тоа е на дело до кажба, бе. Да види све трајшо. Село да види. Е, па сега чекате. Ајде, ајде, взимајте това, однесете накај невестата. Ајде, нека се облачим. Ајде, накај невестата, оти ни треба, тоа оди вече. Мора ние да се поваркуваме малко, ајде. А, така. Ајде, са, да видиме свато, дали ќе покрие погачата. Епа, епа, ајде, ајде, ние, колко можеме. Е, праве, е, е. Абе, ја имам па една стара петолирка тука, да, најдеме ако се е сгодива тука. Ти си се спремал, море. Народе, да се знае у каква коќе ќе ојде. Стара пара петолирка. Бате, купиш и мање. Е, ја ми се чини таа ќе плати трапезата наша. Нема што ние не па што правим. Па, домаќинко, прсти утро, ќе сето, стави, не жали, нека е, да се знае оти ние, богачата платена. Е, така, домаќинко. Повеќе домаќини. Ако, ако, ти си знаеш, е, така. Ја што покрие. А, така, домаќинко. Ајде, нека е на здраве. Братни, се заедно. Па ние ако нешто не можеме. Бате, не ти се јаде, ама апри. Мога бе, мога бе. Много сам прекарал сам. Много сам нервозен. За ќерката да за кој? Е, народе, па дай направите едно веселоро. Песничка, ја додека собера парите, додека се ние... Согласиме со свато. Направите песничкоро да се знае весело. Хајде, хајде. Само песна весело. Охо, свате, чекај, чекај. Не мојте. Полека, е.
Ја сам и пари да видам дали се вистински, дали се лири, дали така. Ова е гарантирано, нема. Ова е гарантирано. Боже ти, голем газда, ама превараш се за парите. Нешто ново парва. Е, такова треба. Але. Кажи домаќинко, кажи. Ама малку са, малку са. Не се малку, свете, не се малку. Па това ќе ти цео имање ќе ти купи. Треба се покрие погачата. Да, за петра. Ти не се много инаки. Ајде, карај, карај. Ајде, ајде. Ајде, ајде, ајде. Момите плача за тебе, момите плача за тебе. Момите плача за тебе. Дај рака. До сега, брате, од сега свате. Амин. До сега, брате, од сега свате. Амин. До сега, брате, од сега свате. Да са живи и здрави. До сега, брате, од сега свате. Амин. До сега, брате, од сега свате. Амин. До сега, брате, од сега свате. Амин. Да стани живи и здрави. Ајде. Ајде, свате. Да се здрави и живи, да се стани весели. Ајде, сега. Ајде, сега. Вековити, мовити. Ајде. Ајде, сега. Ајде! Ајде! Опа! Нека са живи и здрави! Ајде! Подели ти, повече, на сите. Ајде! Туку си немам коланче, туку си немам коланче. Немало душају себе, немало душају себе. Нека ни са живи и здрави, да си не чекаме и внучиња. Нека ти е честито. Па до година да се крстите. Хајде, хајде да се крстите. Нека ви е честито да се крстите. Да слушам, да работи. Да си дочекате внучиња. Да работи. Дел од сватовите се сместуваат во дворот, додека Деверот заедно со неколку луѓе од тајфата влегува по невестата. Обичајот предвидувал и лажна невеста, но бидејќи дел од сватовите ја препознаваат лажната невеста, Деверот влегува и ја изведува во дворот вистинската невеста. Абе, ајде бе, ајде, не сме се згодили. Арно. Ајде, дару, ја ќе дам. Ајде, ја ќе дам. Ајде. Ајде сега едно оро да си направиме. Ајде, ајде. Todo.
Откако се направени сите адети и е завршен ручекот, се изнесуваат во дворот ковчезите со миразот на невестата, кој според обичајот ги откупува свекорот. Потоа ковчезите се товарат на коњ. Докаде коно да се товариме ние? Во меѓувреме пристигнува белиот коњ на кој ќе јава невестата. Ќе платиш дебело. Ај, јас сум платил за невестата, ќе платиш. Охо, кашо. Ајде, господине, јас сум платил. Господине, дефти. Чекај. Нека чекај, треба прво. Чорав коњ ја ќе купам. Како ти? Чорав. Ајде, господине. Чекај. Пара. Ајде. Пара, пара. Колку кошта? Коло убав, гледај како е мирен. Јак. Свате со бејате. Ајде, така. Тоа е за невеста. Ајде, чишо. Ајде. Тај една лира и готово, ајде. Ајде. На, па ни капата. Ајде, и за друго треба пари, ајде. Дебел газда. Невестата го кити коњот, го јавнува и потоа сите заедно заминуваат кон куќата на момчето. You're my only one.
Evo. Evo što. Rubata ti sa? Приквечер сватовите заедно со невестата пристигнуваат дома. Ги пречекуваат домашните. Невестата доаѓа пред самата куќа. Знао, фрли го това крпчето на куќата горе да се излезне. Хајде веќе тоа. Хајде. Откако му удира шлаканица на пред кончето, мало дете, невестата се симнува од конјот. Приоѓа све крвата и ја прекрива со бела шамија. Домаќин, кој да си даруваш невестичката? Таква куќа сме довели. Зната. Е, така, а, лагате, те, така. Нека ја се зарно. Е, така, нека се родни, плодни. У секој ќе шедете у средината по десетина. Е, така, дай Боже, нека така. Ние имаме земја, Бога плък, мора да работиме ние. Потоа свекрвата ја опашува со скутач. Невестата се качува на столче и свекорот ја врти три пати. Ајде, етака, дај Боже се зара нека ние. Ајде, етака, повеќе дома да си седи. Да не ни оди помалата, ние сме богати свет. Имаме земја, е така. Ајде, колечка ми. Ајде сега. Дајте, дај заблажени да ни е блага. Заблажени да ни е блага невестата. Ајде. Дайте прво дайте. Дайте сега. Ајде смесете житото да не са мешани дечињата, да си имаме внуци, внуки. Невесто, мешај. Мешајте, мешајте. Така. Треба ти машки и женски. Ајде. Ајде у секој ќе шедете у средината по десетина, да сме живи и здрави фамилија, да не се богати, богата фамилија на ние. Ајде, дајте лебове тоа да сте, ајде. Ајде домаќинка, ставено. Ајде, ајде. Невестата во куќата влегува со две стомни во рацете и во придружба на свекорот. Сите овие адети се со посвета. Вртењето на невестата значи таа почесто да седи дома од колку кај соседите. Јаболкото се фрла за да се ослободи од баксузите, а со лебот и стомните во куќата влегува берикет. Ајде сега да растовариме бари и комо. Ајде братми. Ајде одете да растовариме да видиме што сме до карали што сме. Дај полека да. Ајде, ого. Ајде. Ајде, коно го изведете на тама. Полети. Ај па да видиме што све до карали. Викат млада момата била, а оно како млада, па тва работила бе, како со страце да не па тоа направено. Леле, леле, па ја, тоа, па видете. Па бога тлаци, бе, тоа има соберено, бе, тоа се. Многу работа. Леле, леле. Тоа ни кошет, тоа ни кошет. Па тоа, ја, тоа како... Нема што победихте што. Нема што. Нека се живи здрави. Господ да ги благослови од тоа на тамо. А, сада помогнем тоа да пресам. Ајде тоа да. Ајде, дајте. Ајде, земи да помогнем. Тоа да се унесе. Ајде.
Da, tako, ajde, ajde. Čuo da pomogu. Ajde, ajde, ajde. Невестата влегува во одајата, во придружба на деверот, каде остануваат неколку часа. Во меѓувреме, кумата во неколку наврати оди до вратата од одајата, каде што се момчето и невестата, чука и прашува дали е завршена работата. Мушине! Ајде! Ајде, ајде, уште малку сега. А бајде се тоа со идеја! Ајде, идеме сега само да се облечеме, ајде. Ајде, видиме каква е мушинката. Ајде, сајте ми. Излегуваат и ги известуваат присутните дека невестата може да вари ракија, што значи дека работата е во ред и тогаш наместо невестата погача меси некоја од присутните девојки.